14 јуни, Светскиот ден на крводарителите, денес беше одбележан и во Кичево. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ во соработка со Општинската организација на Црвениот крст од Кичево неколку часа организираа доброволно дарување на крв со цел анимирање на што поголем број нови лица кои за прв пат ќе даруваат крв. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, Општински комитет Кичево, во рамките на своите програмски активности, денес го одбележува 14 јуни, Светскиот ден на крводарителите, со акција за дарување на крв. Оваа акција е организирана во соработка со Општинската организација на Црвениот крст. Сакаме со оваа акција да ја подигнеме свеста за хуманоста, да бидеме хумани, да даруваме на крв, затоа што со тоа помагаме да се спаси еден човечки живот. Традиционално, како и секоја година, во соработка со Институтот за трансфузиона медицина и Унијата на жени на ВМРО од Кичево, и денес се спроведуваме крводарителската акција, на која очекуваме голем одзив на крводарители со желба да се вклучат во нашето семејство на дарители. Очекуваме дека кичевчани ќе ја покажат својата хуманост и ќе се пријават на оваа акција во што поголем број, да спасиме што повеќе човечки животи. На денешното доброволно дарување на крв беа собрани 17 единици на крв, а радува фактот што пет крводарители за прв пат денес даруваа крв. Од Општинската организација на Црвениот крст од Кичево, како и од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, истакнаа дека со вакви активности ќе продолжат и во иднина, со цел што поголем број на луѓе да бидат дел од вакви хумани акции.